Почтеноста и чесноста ги победуваат алчноста и користољубието. Преку игра, преку песна, децата ги откриваат вредностите на живеењето. Работеа 6 месеци за на крајот трудот да им се вреднува преку полните сали и аплаузот. Летечката театарска трупа на Детското драмско студио ја оствари својата цел. 20-тина деца и играа, и глумеа, и пееа. Направија вистински детски мюзикл. Витезите си ја отпеа и оваа премиера. Колку сте задоволни после трите претстави во овој прв ден од претставувањето на Витезите пеат? Јас можам само да ви пренесам едно чувство кое што ме пратеше во текот на претставата. Како режисер нервозно стоев позади завесата. Едноставно ги гледав моите актерчиња како играат на сцена и се воодушевував. Јас не сум режисер професионалец, тие се деца, а изгледаа толку професионално и се чувствував како да гледам некоја претстава во професионален театар. Најмалите знаат да бидат многу големи и професионални. 6 месеци работевте и навистина напорно со деца кои што имаат и 3 години, едвам се справуваат со обичниот јазик, а камоли да научат и нешто вакво. Имаше ли потешкотии, имаше ли поддршка и помош од родителите? Се разбира, поддршката од родителите е најважна и најголема, затоа што тоа се мали деца, не можеме сами да се справиме со нив во Детско драмско студио. Но имавме доволно време, тука имаме и нови членови кои што последниве 6 месеци ја подготвуваа оваа претстава и тогаш и се зачленија, но во оваа претстава играат и други членови на Летечката театарска трупа на Детско драмско студио, кои што веќе 6 години ја чистат својата дикција, го чистат својот литературен македонски јазик и мислам дека со сите нишани ја изиграа и оваа претстава Витезите пеат. Јас сум многу задоволен и од приемот кај публиката. Јас барем уживав позади сцената, а мислам дека така беше и во публика. Да, уживавме сите. Три претстави дадовте, очекувате ли повторно репризни изданија на Витезите пеат? Да, двете предпремиери ги игравме денеска за училиштата, а се разбира дека еден проект кога ќе се направи, најголемата желба е тој да живее, а не да згасне во случајов со самата премиера. Ние имаме желба со оваа претстава да гостуваме во повеќе градови во Македонија. Прво ќе пробаме во Гостивар да одиме, како најблиску тука град што ни е, а потоа ќе пробаме и на Драмскиот аматерски фестивал. Ќе видиме каков ќе биде приемот таму. Таму речиси секоја година добиваме една од повисоките награди, Летечката театарска трупа, па ќе пробаме и оваа година, мислам дека оваа претстава го заслужува тоа. Витезите пеат беше деветтата претстава подготвена во овие 6 години од работењето на Летечката театарска трупа. Во неа беа вклучени најмладите членови на Детското драмско студио. Малку постарите продолжуваат со подготовката на Отпишани, за да не изненадат со уште една премиера оваа пролет. Оваа песна е најдобра да ви велам, гласајте за неа. Принцесата е моја, тоа надеж ми влеа.